Почитувани граѓани на Куманово, почитувани претставници на медиумите, денеска би сакал да упатам искрени честитки по повод новогодишните празници до сите граѓани на општина Куманово, да посакам добро здравје на сите луѓе во Куманово, да посакам да оваа 2012 година ја оставиме и ги заборавиме сите работи кои што ни се случија, да имаме нова 2013 година во која што секој граѓанин на Куманово ќе биде посреќен, секој граѓанин на Куманово нема да стравува за сопствената и за иднината на сопствените деца, година во која што ќе имаме повеќе демократија, година во која што ќе имаме слобода. И уште еднаш сакам да ветам дека мојата борба за слобода и демократија, која што ја започнав пред неколку дена во Собранието, и она што во текот на целиот мандат се борам за граѓаните на Куманово, ќе продолжам и во 2013 година, уште посилно, се со цел да ги зачувам идеалите кои што ги вградија овие многобројни кумановци во темелите на македонската држава. И тоа е најголемата желба и честитка која што им ја посакувам на секој еден човек во општина Куманово и во Република Македонија. И на вас, новинарите, сакам искрено да ви се заблагодарам за соработката која што имавме во 2012 година, заради тоа што во Куманово покажавме што значи да имаме демократија, што значи да имаме слобода на говор и што значи да имаме вистинска соработка во секој момент, се со цел граѓаните да бидат правилно информирани. На вас ви посакувам многу здравје, многу среќа, успех и уште поголема соработка во наредната 2013 година.